Првиот работен ден од новата година, судскиот совет го почна со објавување на одлуката за казната за апелациониот судија Енвер Беџети. Судија за кого имаше постапка за задржењето предмети, меѓу кои и оној за Сашо Мијалко во ФИОК, и поради која, со незаконска одлука, беше сменета председателката на Советот Весна Дамева лани на 5 мај. Одлуката е објавена иако веќе се знаеше дека управниот судија поништи незаконската одлука за разрешување на Дамева, и еден ден пред Дамева повторно да ја преземе позицијата на чело на судскиот совет. Одлуката е донесена лани во ноември. Тогаш беше соопштено дека судијата Беџети е казнет со 20% од плата во наредните 6 месеци. Во објавеното решение е наведено дека Беџети, кој поиграта со двата предмети на СЈО, меѓу кои тврди на таргет на Мијалков, и поминувањето на Дамева, неуспешно се кандидираше и за позиција во Врховниот суд, погрешил што со месеци не одлучувал по битните судски предмети за гонети функционери. Задржаните предмети на СЈО во фиоката на Беџети се оценети за итни, притворски и предмети од висок јавен интерес. При постапување по предметот во јавноста познат како тврди на таргет, оформен по изјавени жалби, кој предмет судијата го примил во работа преку АКМИС системот на ден 8 октомври 2021 година, во својство на судија известител без образложени причини, дозволил да измине неразумно долг рок од речиси 9 месеци, од денот на одржување на јавната седница по предметот, до денот на донесување и објавување на одлуката од страна на судичкиот совет. Сторената повреда при постапување во наведените предмети и опишаните периоди представува нестручно и несовесно вршење на судиската функција. Одолговлекувањето на Беџети придонесе на Мијалков да му се приближи застарувањето на гонење за предметот тврди на таргет. Поблагата казна со кратење на плата на Беџети му била изречена затоа што судскиот совет во својата одлука навел и олеснителни околности, со тоа што имало малку кривичари во скопската апелација, поради што судиите имале многу предмети. Потоа Беџети бил заменик председател на судот. Споро ги водел предметите за Мијалкови функционерите и поради тоа што била пандемија на корона, а предметите биле сложени, додека неговите колеги од советот имали други обврски. Последното оправдување за други судиски обврски падна во вода кога беше објавено дека Енвер Беџети бил член на тричлен совет во апелација, кој за еден ден лани во ноември одржал јавна седница и донел одлука на Ерсен Сали за пукање во човек да му ја сменат казната од затворска во условна. Истиот Сали беше член на групата на Незири која упадна во МНФ и од тогаш е во бегство.